Футболскиот клуб Регалница Голак од Делчево го одигра првиот контролен натовар пред продолжението од сезоната во третата македонска фудбалска лига Исток. На градскиот стадион во Виница делчевчани со голот на Дарко Пешевски ја совладаа Виничка Слога со 0:1. Ова беше натовар кој за двата тренери беше можност за проверка на првичната физичка подготвеност на играчите кои во вториот дел од сезоната ќе бидат главни носители на играта. Воедно беше и можност да се проверат квалитетите на оние играчи кои допрва треба да се стекнат со статусот на првотимци. Од резултатот точно одлично сме задоволни како и од играта. Ги победивме со 0:1. Добра игра, фер игра. Очекувањата на Александар Илиевски, еден од клучните играчи во екипата од пролетниот дел од надпреварувачката 2014-2015, се поправка на впечатокот и сигурен пласман на екипата во првата половина на табелата. Во втората полусезона очекуваме подвар пласман, така да се надам дека ќе котираме на горниот дел од табелата. Како што кажав, екипата е под млади, имаме доста млади дечки, па се надам дека ќе успееме да го останеме во оваа лига. Инаку во сабота фудбалскиот клуб Регалница Голак од Делчево го игра и вториот контролен натпревар, овој пат со екипата на САС од Македонска Каменица, екипа која вчера во пријателски натпревар загуби од екипата на Осогово од Кочани со 1:0.